Председателот на Штипскиот совет Јане Миланов најверојатно ќе биде назначен за заменик на градоначалникот Благој Бочварски, кој треба да биде избран за министер во ресорот транспорт и врски. Потврда за оваа информација побаравме од градоначалникот и предложен министер Бочварски, но очекуваното за нас тој прецизно не го соопшти. Опции има повеќе и во овој момент е прерано за било што конкретно да се каже. Предстои работен викенд и веројатно во тие 48 часа решението ќе биде познато. Неодреден беше Бочварски. Сепак, според информациите на ТВ Стар, доверливиот на Бочварски Миланов во понеделник ќе поднесе оставка на функцијата председавач, на негово место би дошла Маријана Рогожарска, а веќе во вторник ќе биде назначен за заменик градоначалник. Функцијата заменик има краток активен рок, пошто ќе треба да се бара друго решение, односно избор на ВД градоначалник кој според законот за локална самоуправа не може да биде подолго од 6 месеци. Од овие причини во СДСМ веќе размислуваат и чекор понатаму. Односно, партијата ги профилира можните кандидати за градоначалник на веројатно вонредните локални избори во Штип. Најбрзите можни партиски реакции и размислувања во последните 2 дена на површина ги изфрлуваат имињата на Александар Кангалов, председател на Штипскиот огранок на СДСМ, и Ален Георгиев, бивш пратеник и сегашен директор на клиничката болница Штип. Со еден од нив, СДСМ најверојатно би излегол на вонредни локални избори во Штип. Но политичките аналитичари и правници предвидуваат и нешто друго. Според нив, можно е и вонредни избори во Штип и Пласница каде има идентичен случај да нема. Тие предвидуваат можни законски измени, според кои редовните локални избори наместо во октомври да се одржат во март идната година. Во тој случај, остатокот од мандатот на Бочварски ќе го заврши ВД избраниот градоначалник.